По завршувањето на Западен булевар, кој што го пробивме ланската година, и по неговото партерно и хортикултурно уредување, ова е последното кракче од улица Мише Шкартов, која што се проби, се тампонира и ќе се асфалтира. Така да, сега во овој дел од градот нема веќе неасфалтирана улица и сите куќи кои што тука гравитираат имаат соодветен пристап, излез, меѓутоа и се подобрија условите и за јавното претпријатие Комуналец и за граѓаните да имаат и кружно движење и нивно усогласување во самата урбана заедница. Она што може да го забележиме е дека на овој дел се подигаат и се одржуваат нови зелени површини. Ако се вратиме назад пред 2 години, ова беше напуштена средина, без никаква комунална инфраструктура, без пат, без пристап, без улично осветлување. Се изгради атмосферска канализација, нова канализација, водоводна мрежа, комплетно партерно уредување, пробивање на Западен булевар и сега усогласувањето на краците. Нормално се подигаат тука повеќе зелени површини на сите краци, заобиколници, раскрсници и комплетно се постави ново улично осветлување. Мислам дека овој дел од градот веќе стана со нов лик и како нов град.